Добре дојдовте, ученици во Е-училница. По предметот македонски јазик во пето одделение ќе обработуваме текст. Што е тоа што е потребно при обработка на текст, односно што учениците може и треба да научат? Треба да научат да читаат изразно уметнички текстови. Да вршат анализа на текст преку поставени прашања и одговори. И на тој начин ќе си го проверат своето стекнато знаење за разбраноста на содржината на текстот. Најнапред да ја откриеме целта преку поставување на името на текстот, а името на текстот ќе го откриеме преку неколку облачиња кои што представуваат вид на гатанки. Има три природни езера: Охридско, Преспанско, Дојратско. Има најубав главен град со многу историски споменици, Скопје се вика. Има многу цркви и џамии и сите вери меѓусебно се почитуваат. На високиот планински врв се вика Кораб и се наоѓа на запад. Се наоѓа на јужниот дел од Балканот. Има пет соседи: Бугарија, Грција, Албанија, Србија и Косово. Сигурно веќе знаете за кого се работи. Тоа е нашата прекрасна и преубава Македонија. Оваа слика ни покажува еден роден ден. Сите ги сакаме родендените и прославуваме со нашите другарчиња и секако со торта. Го прославуваме денот на нашето раѓање. Сега ќе позборуваме за денот на раѓањето на нашата убава Македонија. Ева оваа слика говори за денот на нејзиното раѓање и текстот Честит ден на независноста. Зошто се вели овде ден на независноста? Овде на оваа слика пишува среќен роден ден Македонија. Кога е роден ден на нашата татковина Македонија? Секако, тоа е 8 септември, а родена е во 1991 година. Среќен роден ден Македонија. Но сега ќе го поставиме и прашањето. Како може да биде родена 91 година, кога за Македонија се знае дека таа е стара вековна земја? Која постои многу векови, дури и пред нашата ера. Зошто е значен празникот 8 септември и зошто за него се вели дека е ден на раѓањето на Македонија? Што се случило во 1991 година? На референдумот на 8 септември се гласало за независна, суверена Македонија. Македонците со голема радост и прослава ја дочекале независноста на Македонија. Првата влада на Македонија ја сочинувала партијата на првиот премиер Никола Плюсев, а за прв председател бил назначен Киро Глигоров. 8 септември е назначен за државен празник и роден ден на нашата татковина Македонија. Значи тогаш Македонија се самостоила и станала слободна, самостојна и независна. Затоа овој датум, таа година, се смета за роден ден на Македонија. Во таа чест, во чест на нашата татковина, денес ќе обработиме текст кој се вика Мојата татковина. Мојата татковина. Нашата татковина е сместена во Европа, на Балканскиот полуостров, со име древно, старо. Има прекрасна лика. Република Македонија се вика. Многу патишта низ неа водат. Многу патници се занеле од убавините красни и станале нејзини обожаватели страстни. Во центарот на Балканот нашата земја ги распослала убавините свои.
И не знам кога е поубава, во пролетните или во есенските бои. На исток на својата соседка, Бугарија, и подава рака, а и со другите да се дружи сака. Топол насмев кон југ, на Грција и праќа, па на запад кон Албанија поздрав испраќа. На својот северен сосед, Србија, се насмевнува и кон Косово погледнува. Прекрасна си, татковино мило, сред Балканот гнездо што се свила. На исток стари грамадни планините штитат, на запад млади високи планини те заградиле. Со зелена шамија од густи разновидни шуми, како да се забрадиле. Титко шумолат горите и жуборат потоците. Историската приказна за твоето вековно постоење на сите генерации, Вардар, безпрестан и не раскажува, а за одредени периоди од твојот живот и до ден денешен се растажува. Гордо се вее македонското црвено знаме, со жолти сончеви зраци, додека звукот на државната химна се разлева низ целиот свет, како пријатен мирис на пролетен цвет. Денес над Македонија грее сонцето на слободата, сонцето на мирот, меѓусебното почитување, разбирање, толеранција. Таа е татковина мила за сите луѓе што живеат во неа и во незиниот преграб нашле закрило. А како се сака татковината? Се разбира, со работа, со учење, со преданост искрена и честна, со игра, со песна. А како се возвишува татковината? Со запознавање на прекрасните планински, рамничарски, краезерски предели и места, со прошетка низнеа честа. Овој текст, преубав текст, напреубав уметнички поетски стил, го напишала нашата писателка Лилјана Атанасова. Од овој текст можеме да издвоиме некои непознати зборови. Лика, тоа е лице, красни или убави, страстни, што значи страст, тоа е силно чувство спрема некого, значи страстни се чувствата кон нашата Македонија, тоа се преубави јаки силни чувства, значи нешто што е страстно е силно. Грамадни се однесуваше на планините, односно тоа се големи. Преград или преградка, прегрнување. Закрила, грижа за некого. Македонија пружа закрила на сите што живеат во неа, а во неа живеат многу различни националности и ние сите се трудиме да одржуваме пристоен, честен и добрососедски однос едни кон други, со почитување на сите наши различности. Да се обидеме да одговориме на неколку прашања и да провериме колку сме го разбрале текстот. На кој континент и полуостров се наоѓа Македонија? Можете да го сопрате видеото и по секој прашање самостојно да одговорите на прашањата. Како јас одговорив на овие прашања, секако вие можете да одговорите слично или со поинаков редослед на зборовите, но да внимавате на убавиот литературен јас. Македонија се наоѓа на континентот Европа во јужниот дел на Балканскиот полуостров. Какви планини ја штитат Македонија? На исток Македонија ја штитат стари грамадни планини, додека на запад млади високи планини. Нашите планини се богати со разновиден животински и растителен свет. Која е најголемата река во Македонија и обележие на градот Скопје? Реката Вардар е најголемата река во Македонија и таа го дели градот Скопје на два дела, со што го прави посебен и впечатлив.
Како се однесува Македонија со соседите? Македонија е земја на толеранција, соработка, љубов и споделување. Таа е добрососедска земја, која секогаш им помага на своите соседи. Кој го раскажува вековното постоење на Македонија? Писателката Лилјана Атанасовска на прекрасен живописен начин ни ја опишува убавината на нашата Македонија и ни кажува за незиното вековно постоење. Како се сака татковината, а како се возвишува? Татковината се сака со учење, работа и трудолюбивост, а се возвишува со познавање на незините убавини и прошетка из истите. Какво сонце грее над Македонија? Над Македонија грее сонцето на мирот, почитување, разбирање, толеранција. Домашна задача, истражувај, дознај, користете интернет, YouTube, разни видеа, слики, кои што ќе ви помогнат да дојдете до одговорите на овие прашања. Секако тука се и вашите родители, возрастните, кои можат да го одведат во светот на убавините на Македонија. Набројни неколку значајни историски ликови од историјата на Македонија, кои се бореле за слободата на Македонија во нашето минато и кои што ги цениме и почитуваме ден денес за тоа каква Македонија е денес. Набројни најголемите планини на сите страни од светот кои се наоѓаат во Македонија. На секоја страна, значи на југ, на исток, на запад, на север, која е најголема планина. Наброј по две цркви и две џамии на територијата на Македонија. Наброј по три реки и три језера во Македонија. Откако ќе ги одговориш првите четири прашања, ти всушност си направил истражување за убавините на Македонија. И потоа во петото прашање, вели опиши ги убавините на едно место кое си го посетил во Македонија. Да ни раскажеш за твоите впечатоци од убавините на тоа место. Домашната задача може да продолжи така што ќе најдете слика од Македонија, ваква бела слика, и на неа, откако ќе ја залепите на Word документ, потоа ќе си нанесете полиња, вакви полиња, овие зелени полиња може да означуваат планини, па врз тие полиња можете да ги напишете имињата на планините, потоа сините полиња може да означуваат реки, овие малку со поинаква сина боја да означуваат езера, потоа некои цркви, маджами и така натаму. Значи, тоа е ваша креативност, ваша идеја како ќе продолжите да ја сработите домашната задача и ќе имате прекрасен лик, односно лика на Македонија. Ви благодарам за вниманието. Откако ќе ги совладате првите чекори во совладување и обработка на текстот, потоа ќе продолжиме со вториот час на кој ќе направиме анализа на час. Нешто слично, но секако поразлично од овој час. Ви благодарам за вниманието.